Гимназијата Љупчо Сантов од Кочани денеска го потпиша договорот за меѓуетничка интеграција во образованието во организација на Македонскиот центар за граѓанско образование и во партнерска соработка со УСАИД, Министерството за образование и наука и седум општински невладини организации. Целта на проектот е подобрување на меѓународната интеграција во образованието, а во него се вклучени вкупно 40 општини од државава со нивните средни и основни училишта. Целта е да се создадат услови за образовна клима, социјална, економска, политичка, сѐ со цел да се унапреди, да се подобри меѓуетничката интеграција во образованието, во образованието со цел да се прошири и во другите сегменти на општеството, затоа што нашето општество е мултикултурно, мултиетничко и врз основа на истражувањата покажано дека навистина е потребна ваква интеграција. Денешната регионална средба ги опфати во Кочани 10 општини, од каде што присуствуваа одговорните за образование во општината, директорите и претставниците од стручните служби, по еден претставник од стручните служби од сите училишта. Им беше претставен проектот со целта на проектот, со активностите и беа дадени насоки за прва активност што треба да се спроведе, а тоа е формирање на тимот за училишна интеграција на ниво на секое училиште, со цел многу набрзо, уште во текот на месец март, да се посети обуката, со што отпочнуваат активностите во сите училишта во спомнатите општини. Координаторката на проектот Тулата Тахир додава дека училиштето Љупчо Сантов веќе е вклучено и во една од компонентите на проектот, која реализираше низа на креативни работилници во кои тие создаваа и допрва ќе создаваат заеднички продукти, кои несомнено се уникатни и оригинални.